селото Тисовица. Селото Тисовица е село во општината Зелениково, во областа Торбешија во околината на градот Скопје, сместено во јужното подножје на планината Китка. Селото се наоѓа лево и десно од Кадина река, распослано на височина од 700 до 900 метри. Во самото село нема вода за пиење, туку населението се снабдува со вода од самата Кадина река и од потоци. Воедно на селото се наоѓа извор викан Старо село. Во минатото селото прво било православно македонска населба, што може да се заклучи и од името на селото, но и по некои топоними – Попов дол, Липовица, Кадина река, Уши и така натаму. И по иселените родови. На почетокот на 19. век, во Тисовица се доселиле три муслиманско-албански куки, од кои потекнуваат сегашните родови по потекло од северниот дел на Албанија. Заради доселувањето на албанците во Тисовица и во околните села, македонците се иселиле од селото, а еден дел од нив биле и убиени. По иселувањето на македонските жители, муслиманското население ги уништиле и видните знаци и од самите христијански гробишта, како и од самата црква која се верува дека била посветена на Свети Никола, за која сепак не се знае точната местоположба. Во 19. век, селото е дел од нахијата Каршијак во Скопската каза во Отоманското царство. Името на селото Тисовица е од македонско потекло и доаѓа од тисовото дрво или тисата. Денес, ова нискостеблесто дрво кое расте помеѓу дрвјата во буковите шуми, го нема во самото село, но се уште е застапено во неговата околина. Селото Текија. Селото Текија е село во општина Илинден во околината на градот Скопје. Сместено е во непосредна близина на рафинеријата Окта и на автопатот Е-75. Според обширните османлиски дефтери за населението на Скопската каза од 1832-та и 1833-та, селото било заведено под името Теке и имало мешано христијанско и муслиманско население, каде имало 15 христијански и 6 муслимански домакинства. Според последниот попис од 2021-та, во селото живееле 251 жител, од кои 230 македонци, 2 албанци, 11 срби, 5 останати и 3 лица без податоци. Камен висок повеќе од 1 метар, фалусоидно исправен сред село, најверојатно од паганско време е најголемиот знак по кој селото е познато. Според верувањето, каменот лечи од неплодност. Каменот го посетуваат луѓе најмногу од Македонија, но и од соседна Србија, па дури и од Турција, потомци на некогашните жители на селото. Наводно на сите што дошле по една година им се родило дете. Најпосетено е за Ѓурѓовден, кога се собираат и по 200 и 300 луѓе. Според редоследот на обредот, луѓето застануваат пред каменот, палат свеќа, оставаат некој дар и го обиколуваат, крстејки се на сите негови 4 страни. Во близина на каменот во селото постои параклис со света вода посветен на Света Петка. Изграден е оцеланец од селото кој по собствено видение сметал дека таму треба да се извади света вода. Денес ова место е доста посетено од луѓе кои се замиваат од оваа вода. Најголем собор се случува за денот на Света Петка летна. Вечно ќе ја